Следите дневник на К3. Едно возило е оштетено, турната е бандера и дрво. Во бизарна несреќа што се случи денеска пред 12 часот на улицата Линденска во Куманово. Откако пајак, возило крена непрописно паркирано возило на улицата која се наоѓа во централното градско подрачје. Едно возило е оштетено. Турната е бандера и дрво во бизарна несреќа што се случи денеска пред 12 часот на улицата Линденска во Куманово. Откако пајак возило крена непрописно паркирано возило на улицата која се наоѓа во централното градско подрачје. Случајот го потврдија од СВР Куманово, од каде што информираа дека увидот се уште трае. Директорот на јавното претпријатие Куманово паркинг, во чија надлежност е пајак возилото, информира дека несреќата настанала кога пајак возилото кренало непрописно паркирано возило на улица е Линденска, но закачило во каблите кои, како што потенцира, биле пониско поставени во однос на законските прописи, пошто била турнета бандера и било откорнето дрво. Оштете на автомобил кој бил паркиран. Ке чекаме да заврши увидот и согласно извештајот ке преземеме одговорност и согласно властувањата и предпријатијето ке ја надомести штетата, изјави директорот. Тој нагласи дека и дисциплинската комисија на предпријатијето ке утврдува зошто пајак возилото влегло во спротивен правец од дозволеното на улицата Линденска. 19 годишен тинејџер од Скопје се здоби со кривична пријава поради сомнение за сторено силување. Девојката успела да се одбрани и да избега. Во продолжение за останатите вести од билтенот на МВР за денеска. Кривична пријава е поднесена против 19-годишниот СР од Скопје поради сомнение за сторено силување. Имено Скопјанецот на 13 месецов околу 11 часот и 45 минути во Куманово кај местото викано Бавчи, ја забележал оштетената ХМ 24-годишна од Куманово како се движи по патот, пошто со употреба на физичка сила и нанел телесна повреда на пределот на ногата и извршил полово действие врз неа, информираат од полицијата. Девојката брнејќи се успела да се оттргне и избега. Средовечен Кумановец вчера се самоубил во својата семејна куќа лоцирана на улицата Кирил и Методи. Како што соопштуваат од полицијата, бил пронајден обесен во 21 часот и 15 минути. Лекар од здравствениот дом Куманово констатирал смрт без страги на насилство. Министерството за внатрешни работи информира дека во согласно со јавен обвинител, телото на Кумановецот е предадено на семејството. По претходно добиени сознанија дека на подрачјето на село Ранковце Кривопаланеч кој има насади од растението канабис сатива, лоцирани на местноста викана Блидечка река, од страна на полициски службеници од Куманово и Ранковце преземени се оперативно тактички мерки при што на 23 август во 14 часот лишени се од слобода СС 41 годишен од село Сингилит Скопско и ДА 41 годишен од село Стајковци Скопско додека ги наводнувале насадите. По властување на јавен обвинител, увид на местото на настанот извршила увидна екипа на СВР Куманово. При тоа биле пронајдени и запленети вкупно 63 стебла од непознати растенија во големина од 0,7 до 2,5 метри, кои се откорнати со потврда за одземени предмети се одземени. Одземени биле и едно кесе од ѓубре, една пластична туба бела боја и една пластична кофа црвена боја. По целосно расчистување и документирање на настанот ќе биде поднесена кривична пријава против СС и ДА поради постоење основи на не за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Кумановската полиција поднесе кривична пријава против ДТ од Куманово поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело узурпација на недвижност. 53-годишниот ДТ во текот на 2015 и 2016 година со намера да се стекне со владение без никаков правен основ завземал две катастарски парцели во катастарска општина Младо Нагоричане, собственост на Република Македонија, со вкупна површина 12.845 метри квадратни и истите ги засел со житни култури. Женскиот ракометен клуб Куманово донираше хигиенски средства за настраданите во поплавите во Скопскиот регион. Активностите на Црвениот крст Куманово и понатаму продолжуваат. И покрај финансиската нестабилност на женскиот ракометен клуб Куманово, спортистите кои се дел од овој клуб ја покажаа својата хумана страна и донираа за семејствата погодени во поплавите во Скопскиот регион. Воедно упатија апел до спортските клубови и поголемите фирми да се вклучат во акцијата за собирање помош за оние на кои сега таа најмногу им е потребна. Потикнати од ова голема несреќа што се случи во главниот град, ние спортистите од женскиот ракометен клуб Куманово
се обидовме да најдеме што поголеми средства необходни за граѓаните од поплавените места за помош, бидејќи секоја помош е необходна за секој граѓанин. Донировме хигиенски средства за дезинфекција кои се необходни за граѓаните, исто така и колективно испративме SMS пораки. Така да апелирам и до другите граѓани ако колку можат да се вклучат во овие донации. Од Обштинската организација на Црвен крст Куманово се задоволни од досегашниот одзив на граѓаните на Куманово кои се вклучија во акцијата за помош на настраданите во невремето. Веќе имаме две пратки пратено за Скопје со хуманитарна помош, од кои имаме 1000 пакети вода, 300 пакети со храна, 350 хигиенски пакети, 730 литра на дезинфициенси, 500 килограми облека, 300 килограми сирење, благодарност до Бучен Козја кој исто така ни ги донираше. Би сакала исто така да изразам голема благодарност до сите граѓани кои активно се вклучија, сите организации, секако женскиот ракометарен клуб Куманово кој сега на лице место ни ги донесе хигиенските средства. Средствата што се соберени на ниво на општина Куманово веќе се уплатени на жиросметката на Фондот за солидарност. Има соберено 40.000 денари и веќе ги уплатив. Акцијата се уште е во тек. 8 волонтери на Црвениот крст се на терен во поплавените подрачја и им помагаат на најзагрозените. Пунктовите за собирање помош се дислоцирани, па оние кои сакаат да донираат можат да се обратат во просториите на Црвениот крст на Куманово. На десниот брег по течението на Крива река се поставени реквизити за спортување на отворено и справи за вежбање. Урбана опрема за спорт на отворено е поставена наспроти спортскиот комплекс во Крива Паланка покрај ролерско-велосипедската патека. Справите се изработени од страна на вработените во јавното предпријатие Комуналец, а градоначалникот Арсен Чолисовски истакна дека е задоволен што истата интензивно се користи. Речното отворито во урбаниот дел го уредуваме, а како што знаете, прво почнавме со велосипедската патека, потоа со минјор коритото на дел од Крива река, сега го редуваме и со пешачката патека, и гледам дека луѓето почнаа се повеќе и повеќе да ги користат овие содржини, се повеќе и повеќе се интересни за граѓаните, и имаше едно барање да поставиме, значи, справи на отворено. Во соработка со Комуналец, Обштината Крива Паланка и Комуналец, ги поставивме овие справи. Јам дека луѓето ги користат доста, дека имаме млади луѓе кои сакаат да се раздвижуваат, да се разгибуваат. Алексовски рече, доколку се гледа дека постои потреба, исто таква опрема ќе се постави на повеќе локации во кејот на реката. Инаку, вработените во секторот паркови и зеленило во јавното предпријатие Комуналец од Крива Паланка постојано ги разубувуваат јавните градски површини со декоративни елементи. Во центарот на градот во самата река е поставена пумпа која прави водоскоци осветлени во разни бои, а на влезот во градот кај клучката на главната улица Свети Јоаким Осоговски со магистралниот пат поставена е украсна фонтана со автентичен изглед. Во продолжение вести од културата, меѓународен тамбурашки фестивал 12-ти поред во петок и сабота на 26 и 27 август ќе се одржи на градскиот плоштад во Куманово. На истиот учество ќе земат над 120 тамбураши. Организаторите се надеваат и очекуваат голема посетеност. Во петок и сабота на 26 и на 27 август на градскиот плоштад во Куманово ќе се одржи 12-тиот поред меѓународен тамбурашки фестивал. Куманово е единствениот град во Македонија каде што се одржува фестивал од ваков карактер. Оваа манифестација има за цел да ја зачува тамбурашката музика која има голема традиција во градот. Значи, првата вечер на 26 во 20:30 часот ќе настапи трио Гранде Плус од Кавадарци со специјален гостин Бубо Харов од К-15, значи он не само што ќе глуми, тоа во овој случај ќе пее заедно со колегите од Трио Гранде Плус од Кавадарци. Навистина тоа е многу успешна група која долги години работи во Република Македонија и вон, и ќе има убава програма од 45 минути, за да после нив групата Амадеус и Игор Василков, нашиот презент и репрезент во Звезде Гранда и експониран, кој сега малку повеќе се навраќа на тамбурашкото музицирање, ќе има артисто програма од половина час, за да градскиот тамбурашки оркестр Бранко Радичевиќ од Рума, со господинот маестро Бошко Богичевиќ како нивен диригент и композитор, ќе имаат програма од сат и 15 минути во обработки од сериозна музика до
се она што е богатството на српската, односно на војводинската тамбура, се представници на Србија, т.е. на Војводина, ќе се представат со нивна програма, за да првата фестивалска вечер ќе го затворат ансамблот на господинот Здравко Ќосич од Република Српска, Босна и Херцеговина. Втората вечер ќе отвора доматините наши тамбураши Нино Величковски со специјалните гости Мартинијан Кириловски и Вона Јовановиќ, а вториот дел од вечерта ќе биде посветена на словеничките тамбураши. Организаторите се надеваат и очекуваат голема посетеност. Инаку овој фестивал се одржува под покровителство на Општина Куманово, која звојува 400 000 денари и Министерството за култура со 200 000 денари. Од четврток 25 август започнува меѓународниот фолклорен фестивал Свети Јоаким Осоговски. На 12-тото фестивалско издание кое ќе трае 3 дена, ќе настапат фолклорни ансамбли од Турција, Северен Кипар, Србија, Босна и Херцеговина, Словачка, Белгија, Бугарија и Македонија. Фестивалот ќе започне во 18 часот со свечено дефиле низ главната улица Свети Јоаким Осоговски, а граѓаните ќе можат да ги проследат настапите на фолклорните друштва на центра од градски площад. Трите фестивалски вечери започнуваат во 19 часот. Заврши комплетната замена на старите лифтови со нови во студентските домови во Скопје, за што Министерството за образование инвестираше 15 милиони денари. Заврши комплетната промена на лифтовите во сите студентски домови во Скопје. Студентските домови Питугул и Гоце Делчев, Пелагонија и студентскиот дом Никола Каре во Охрид ќе ги дочекаат студентите во новата академска година со нови лифтови. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски истакна дека станува збор за капитална инвестиција и остварување на едно ветување кое се однесува на комплетна промена на старите лифтови. Ристовски вели дека студентите повеќе нема да имаат проблем со лифтовите како што беше и ќе се овозможи подобра фреквенција на студентите ни студентските домови. Низата забелешки од студентите за нефункционирање на лифтовите во одредени периоди и проблем при нивното користење се веќе минато. Министерството за образование и наука за оваа намена одвои 15 милиони денари. Комплетно се заврши промената и истовремено е добиена потребна дозвола, односно технички прием на овие лифтови, што тие веќе се комплетно функционални, рече Ристовски. Заменик министерот изрази благодарност до менеджментот на студентските домови за нивната ангажираност за време на поплавите, при што студентските домови Синик и училишниот дом Партен Јазографски примија лица кои беа зафатени за време на поплавите. Болеста се врати после 40 години маларија во Грција. Расте бројот на загинати лица што загинаа во земјотрес што го погоди утро во централниот дел од Италија. Во земјотресот урнати се голем број куќи. Американскиот подпредседател Џо Бајден и председателите на Естонија, Литванија и Летонија потпишаа заедничка декларација за продлабочување на соработката во сферата на безбедноста и одбраната. Свето денеска. Болеста се врати после 40 години маларија во Грција. Првиот смртен случај од маларија во еден од бегалските кампови предизвика тревога во 12 региони во Грција, во кои исто така се регистрирани и болни луѓе. Моментално се работи за 65 случаи од маларија, од кои само 4 меѓу локалното население, 11 меѓу патниците кои стигнале од Африка, а 50 меѓу мигрантите кои влегле во Грција. Иако Министерството за здравство тврди дека се преземени сите необходни мерки за да не се шири епидемијата, во 12 општини, главно во северна Грција, но и на Пелопонес, спроведен е карантин. Атинската лекарска асоцијација предупредува дека состојбата е алармантна поради големиот број на мигранти кои се заразени и понатаму влегуваат во земјата и живеат во нехигиенски услови. Најмалку 36 лица загинаа во земјотрес што го погоди утро во централниот дел од Италија. Во земјотресот урнати се голем број куќи и јавуваат локалните медиуми. Епицентарот бил близу градот Норча во областа Умбрија, на длабочина од 10 километри. Потресот се случил во 3 часот и 36 минути по локално време. Најсилно погодени се местата Акумоли, Аматриче, Поста и Арката дел Тронто, соопшти представник на противпожарна бригада, и додаде дека службата веќе испратила хеликоптери да ги проценат штетите. Изворите велат дека најгусто населените подрачја не се меѓу најпогодените. Градоначалникот на градчето Аматриче, Серджо Пироци, изјави дека штетите се огромни.
САД и Балтичките земји подпишаа заедничка декларација во сферата на безбедноста. Американскиот подпредседател Џо Бајден и председателите на Естонија, Литванија и Летонија подпишаа заедничка декларација за продлабочување на соработка во сферата на безбедноста и обраната. Земјите подписнички според декларацијата се задолжуваат да одржуваат редовни средби, да ги разгледуваат клучните приоритети како и копнената, поморската и воздушната одбрана, но и безбедноста на границите, зајакнување на легалноста, националната безбедност и транснационалните закани. Предходно Бајден им порача на Балтичките држави дека САД ке го почитува ветувањето од и НАТО ке ги штити и истакна дека коментарите на републиканскиот кандидат за председател Доналд Трамп не треба да се сваќа сериозно. Бајден, кој е во посета на Летонија, им порача на Балтичките земји дека САД се посветени на договорот на НАТО и членот 5. Посетата на Бајден на Летонија е во моментот кога се зголемени тензиите со Русија и во регионот, а Трамп изјавува дека доколку биде избран за председател на САД, би можел да се откаже од одбраната на сите земји членки на Алијансата. Вести од спортот. После многу неизвестности околу тоа дали кошаркарскиот клуб Куманово ќе се надпреварува во следната сезона, и таа дилема е разрешена. Кумановци во следната сезона влегуваат исклучиво со домашни кошаркари, односно во екипата во сезоната 2016-2017 година нема да бидат ангажирани странски кошаркари. Повеќе нема дилеми. Кошаркарскиот клуб Куманово во следната сезона ќе се надпреварува, но со многу поинаков состав. За тоа како ќе изгледа физиономијата на екипата за следниот циклус и со какви амбиции го очекуваат првенството, побаравме мислење од спортскиот директор на клубот Младен Давидович. Давидович, веќе сосема јасно дека кошаркарскиот клуб Куманово во новата напредувачка сезона влегува, ако може да кажеме така, со поинакви амбиции. Може да ни кажете кога започнуваат подготовките и какви се плановите до почетокот на првенството? Така, Куманово со подготовки започнува од понеделник, каде што од кошаркарскиот репертуар ги имаме младинскиот погон и сега сме во преговори уште со некои македонски играчи што не се во состав за репрезентација. Ги очекуваме од да се вратат од Словенија нашите Костовски, Јаневски, Караджовски, каде што треба да ги финализираме договорите, тоа е да става да ги финализираме договорите за да стартуваме за новата сезона, иако знаеки дека тие ќе се преклучат тек после 17 септември, имајќи во предвид обврските што ги имаат спрема репрезентација. Тоа значи неверојатно дека во следната сезона нема да има странци како што се зборува. Па да, целиот проблем што бевме неми во наводници овој период е тоа што навистина имавме тешки состаноци со нашите спонзори, со управата, каде што навистина го тражевме најдоброто што може да се направи за следниот период, бидејќи ова недефинираната федерација која што навистина не знам во кои размери киде во наредниот период, ние не можеме да го направиме составот и не знаеме со какви амбиции. Имајќи во предвид дека МЗТ и Соколи нема да се надпреваруваат во на почетокот на наредната сезона, со што на МЗТ му прети да не продолжи ни во Суперлига. Спекулации се и дека Карпошки ги подржи во тоа доколку ги истерат МЗТ, така да ние како клуб навистина не ги знаеме ни идните противници кои се. Еве денеска прочитав во медиуми дека и без излего од лигата, Кожув, Струмица, така да навистина нема да знаеме во како формат ќе биде првенството и со колку екипи, кои системи, навистина не, тоа е прашање до федерација. Меѓутоа, без разлика за сега, за крајот, уште едно прашање, какви се амбициите на клубот? Куманово мора да постои, бидејќи имаме една од најголема традиција во македонската кошарка. Ќе постои во нареден период. Ние амбициите не се сега да претиме, не сме во можност да претиме, бидејќи нашите противници имаат буџети 10 пати повеќе, ако го земеме МЗТ со милион
ова се следната сезона, Карпош Соколи 750-800, ние сме многу далеко од тоа, но во нашите можности ние ќе дадеме се да го ствариме тоа што го посакуваме. Според најавите, првенството би требало да стартува некаде во половината на октомври, а тоа е сосема доволно време, Куманово спремно да го дочека на преварувачкиот циклус. Шпанскиот ракометен гигант Барселона значително го засили тимот, откако во клубот пристигна данскиот ас Ласе Андерсон. Конечно се исполни желбата на менаджерот на Манчестер Сити Гвардиола, кој успеа да ја засили голманската позиција. Звездата на Реал Мадрид Герет Бел го продолжи договорот со клубот до 2021 година. Ракометниот клуб Барселона промовираше уште едно големо засилување за следната сезона. Станува збор за данскиот ас Ласе Андерсон, кој потпиша 4-годишен договор со каталонскиот гигант. Новиот дански бомбардер пристигнува во Шпанија по изворените настапи во дресот на Колдинг, каде се наметна како еден од најдобрите леви бекови во Лигата на шампионите минатата сезона. Заинтересирани за неговите услуги беа неколку германски гиганти, но тој сепак ја прифати понудата на Барселона. Тренерот Чави Паскал изрази задоволство што во следната сезона, во која повторно ќе се обиде да обезбеди пласман во Final Four на Лигата на шампионите, на располагање ќе го има и најталентираниот дански ракометар. Чилеанскиот голман Клаудио Браво пристигне во Манчестер, каде се очекува во текот на денот да потпише договор со Сити. Граѓаните веќе платија 25 милиони евра за искусниот 33 годишен голман. Годишната плата на Браво во Сити ќе изнесува 6 милиони евра, што е двојно повеќе во однос на платата што имаше во Барселона. Понатаму, англиските медиуми наведуваат дека Браво ќе потпише 4-годишен договор за тимот на Пеп Гвардиола. Чилеанскиот голман во Барселона беше 2 години, каде ја делеше минутажата на гол со германецот Марк Андре Штеген. Во секој случај се исполни големата желба на Гвардиола, а тоа беше засилувањето на позицијата голман. Кралскиот клуб соопшти дека го продолжи договорот со една од звездите во тимот Герет Бел до 2021 година. Според новиот договор, Бел ќе заработува чисти 10 милиони евра, кога ќе бидат одбиени сите даноци. Според примањето на годишно ниво, за сега пред Бел остануваат само звездите Роналдо и Рамос. Инаку велскиот ас во последните месеци се наоѓа во добра форма и со својата репрезентација, како и во матичниот клуб, а тоа го потврди на последниот меч во домашното првенство, кога постигна 2 гола против Реал Сосиедад. За подсетување, Бел пристигна во Реал од Тотенхем за тогаш рекордни 90 милиони евра. Времето денеска променливо облачно со повремен дожд и појава на грмежи претежно на истокот и југот од земјава. Со информацијата за временската прогноза го заокружуваме ова издание на Дневникот. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте.